Стегнување на протокот на бегалците, но не и затварање на западнобалканската миграцијска рута е договорено на синокешната работна средба во зградата на Европскиот парламент во Брисел, каде домакин беше председателот на Евросоветот Доналд Туск и првиот човек на Европската комисија Жан-Клод Јункер. На средбата присуствува и македонскиот председател Ѓорги Иванов. Меѓу останатите на средбата беше присутен и Берт Кундерс, холандскиот министер за надворешни работи. Тој на последната посета на кампот кај Гевгилија зборуваше дека Европа нема да дозволи Македонија да биде најголемата жртва на бегалската криза. Но и покрај тоа, австрискиот канцелар Волтер Фајман денеска повтори дека австриската намера е целосно да ги затвори своите граници, што во тој случај значи повторување на европската граница од бегалскиот наплив на македонска територија кон Грција. Ние секогаш ќе ја поддржуваме македонската влада преку Европската унија за успешно да се справиме со оваа криза. Истовремено сакам да истакнам дека сите 28 членки на унијата ќе работиме со Македонија за креирање можности за решенија. Вечерва заминувам за Грција каде ќе биде дискутирано за поуспешно прифаќање и паралелно исправување со Турција и бранот кој пристигнува од таму. Според председателот Ѓорги Иванов, македонскиот став е јасен дека Македонија не може да биде надворешна граница на Европската унија. Председателот Иванов во изјава по состаноците во Брисел ги појаснува и шпекулациите дека Македонија е под притисок да прими поголем број бегалци, околу 1020 лица на подолг престој во Македонија, односно да стане паркинг место за бегалците на Балканот. Очигледно станува збор за неинформираност. Во октомври минатата година Македонија го затвори тоа прашање кога секоја земја требаше да ги пријави сопствените капацитети за да згрижи бегалци. Ние кажавме дека Македонија има капацитет за околу 2000 лица што транзитно ќе може да поминат низ државата. Значи, додека транзитираат околу 2000 лица, можеме во кус временски период да ги згрижиме. Другите земји што пријавија своји капацитети, сега се очекува од нив и тоа да го исполнат. Ние општуваме на нашиот став, што сме го завземале во октомври и на тоа остануваме. Дециден е Иванов.